Жалам што апсолутно не кажавте ништо за она што јас го дискутирав. Повторно гледам дека траумите ги има некој друг, а тоа сте вие. Повторно живеете од 2016 па наназад. За вас како да застанало времето, колега Коцич. И уште еднаш ќе прашам, зошто ако може 3 милиона евра да се одделат за да поминуваат српските граѓани на територијата на Република Македонија, да не може да се оддели за закон за обештетување на македонските граѓани? Како не ви е срам? А кога сме веќе кај некои работи, на друго место ќе ги разговараме за потекло на имот. Потекло на имот да му побарате на Рашковски и на неговото детенце од 2 години, што не знам дали е прозборувано, проодено, а веќе изградило хациенда, испечалило солиден имот, колега Коцич, и за уште една работа само гледам дека никако не ви фаќа паметот, парите да оделе на две места. Кај вас секогаш парите одат на едно место. Видовме сега и со Рек Битола кај одат парите. Парите одат во Вила Парк во Струмица, кај братот на Зоран Заев, кај Вице Заев и во фамилијата Заеви. Е, таму одат сите пари. И се што е против, се што е во интерес на граѓаните, не поддржувате, бидејќи свесни сте дека ја губите власта и сега е во моментов кај вас ситуацијата кој повеќе ќе искради, колега Коцич. Ви благодарам.